Околу 350 пензионери денес зема учество на 22-те регионални спортски и пензионерски надпривари од 7-миот регион во Република Македонија. Во дворот на гимназијата Славчо Стојменски во Штип силите ги одмерија пензионерите од 6 општински издруженија од нашата земја. Денес нашиот град е домаќин на регионални спортски надпревари, кои ги организира Сдруженијето на пензионери на Македонија. А нашите пензионери во Штип, нашите сдруженија добро се организираа. И денес имаме гости од Ново село Струмичко, имаме од Струмица, од Радовиќ, Свети Николе Лозови, од Штип. Победен сум денеска дека тие прво се чувствуваат пријатно во нашиот град, дека ќе победи спортскиот дух. За мене многу важно е што на тие години тие се активни, спортуваат, се дружат, создаваат пријателства. И тоа е доказ дека со завршувањето на работниот век, на било кој, не завршува значи активниот живот. Така да мислам дека денеска ќе понесат убави спомени од традиционалната гостопримливост на Штипјани и на Штип. Во организација на Сојузот на Сдруженија на пензионери на Македонија, а во реализација на Сдруженијето на пензионери Штип, спортистите учесници од општинските сдруженија се надпреваруваа во 11 дисциплини. Мислам дека имаат пензионерите одлични услови за се надпреваруваат, и тоа за мене е многу важно и дружењето. Нешто на нашиот став на Сојузот на Сдруженијето на пензионерите на Македонија е овие спортски надпревари да значат поголемо пријателство, поширење на соживотот, ширење на љубовта, контактовината. Многу е важно, најмногу е важно во здраво тело да создаваме здрав дух. Дисциплините во кои се надпреваруваа пензионерите се пикадо, домино, шах, табла, стрелање, фрлање на кошеви и давање на голови. Денес свечено ги прогласивме 22-те игри на Сдруженијата од 7-миот регион, како што реков, тоа са нашите соседи, и пожелувам денес да бидат добредојдени, ние као домакини да ги обезбедиме добар пријем, добро расположение и нека победи најдобриот. Ние од Радовиќ дојдовме во сите, негде преку 80 луѓе, тоа значи во сите 21 спортска дисциплина, 11 машки и 10 женски дисциплини, да покажеме, да се ги одмереме силите. Добро е тоа што сега се поголема е бројката, само да кажам дека ако на почетокот беа тие 2-3 дисциплини или 4, сега имаме веќе 11 спортски дисциплини. Домакините се покажаа одлично подготвени за регионалните пензионерски спортски игри. Победниците на овие регионални пензионерски игри ќе се надпреваруваат и на државните пензионерски спортски игри кои ќе се одражат во Кочани.